Зависноста од мобилните и таблетите кај македонските малолетници е алармантна, покажуваат истражувањата на Агенцијата за електронски комуникации. Децата и тинеџерите во просек по 5 часа дневно се со дигиталните уреди во рака и пребаруваат на интернет. Логопедите велат дека оваа зависност остава сериозни последици врз говорниот развој, а бројот на деца со одложен говор и нарушена артикулација е во пораст. Совршено го говорат англискиот, но имаат потешкотии со мајчиниот јазик. Сѐ почеста е појавата на така наречениот екранизам кај децата, кој што се споредува со аутистичниот спектар, со аутизамот, наликува на аутизам, има слични елементи, но не е аутизам, туку е екранизам и е предизвикан од срединските фактори во кои што детето расте, доколку е изложено предолго време во несоодветната возраст пред екрани. Логопедите советуваат дека говорот не се развива преку пасивно гледање на содржини, туку преку контакт очи во очи, слушање и комуникација. Андоновска вели дека кога детето е со мобилниот или таблетот, информацијата ја прима еднострано, без можност за интеракција, што директно го забавува неговиот развој на говор. Мојот апел е свесно да не наштетуваат на децата, затоа што предолгата изложеност пред екраните не го дава потребниот градежен материјал за да се овозможи здрава сензорна интеграција, која е многу важна за развојот на здрава единка. Не е добро детето од најраната возраст, од 0 до 3-4 годишна возраст, воопшто не е добро да биде изложувано пред екрани. Воспитувачките и наставничките во детските градинки се првите кои го откриваат екранизмот кај децата. Апелот е родителите сериозно да го сватат екранизмот и да посветат поголемо внимание на своите деца, преку разговори и нивна социјализација во средината во која живеат.